Власта ги изневери граѓаните и ги заборави ветувањата кои ги даваше за време на шарената револуција. Поранешниот советник за макроекономска политика во Министерството за финансии во првата влада на Заев, Бранимир Јовановиќ, кој самиот беше дел од протестите преку кој СДСМ дојде на власт, сега вели дека дури она што почнало да се реализира од ветувањата траело многу кратко и можело многу повеќе. 2 години откако дојдоа на власт, владата изгуби компас и ги заборави ветувањата за животот кој требаше да дојде. Односно, пред да дојде на власт, ветуваа дека ќе бидат различни од претходните, во смисла дека ќе работат за граѓаните, ќе ги вратат парите кај граѓаните, ќе има фамозниот план за живот, фамозното ветување ќе ги зголемиме платите, ќе донесеме просечна плата 500 евра, ќе дадеме повеќе пари за стечајците, за сиромашните, за социјалните случаи, ќе зголемиме социјалната помош и сето тоа ќе го финансираме со дамночење на богатите, односно на прогресивен, односно праведен данок. За економскиот неуспех клучни се 3 грешки кои ги направи владата, вели Јовановиќ. Наместо решавање на проблемите дома, се посветија на смена на името и решавање на спорот со Бугарија, пораки кои никогаш не беа споменати на протестите од шарената револуција. Протестите секогаш имаа носечки пораки за воспоставување социјална правда, борба со корупцијата, решавање на социјално-економските проблеми дома. Втората грешка според Јовановиќ е што се откажа од луѓето кои беа блиски до нив кога беа опозиција и се свртеа кон моќниците и бизнисмените. А третата крупна грешка е што двете главни економски министерства за финансии и за економија се дадени на ДУИ, партија која е помал коалиционен партнер, а за која самиот поранешен премиер Заев кажуваше дека е најкорумпираната. Тие дојдоа на власт со протести. Протестите секогаш беа или за социјална правда, или против корупција, или за сите тие такви социјални внатрешни прашања. И владата како да го заборави тоа и едноставно почна да ги решава надворешно политичките проблеми. Тоа мислам дека беше првата голема грешка. И третиот проблем е што ДУИ е позната како партија која што е многу склона кон корупција. Тоа сите го знаат во државата, СДСМ кога беше во опозиција, кажуваше ДУИ се најкорумпираната партија и слично. И сега вие кога доаѓате кога сте да кажеме во коалиција со нив принудено или како и да е, вие ги доверувате на влада, на партија, не на влада, на партија, за која што е позната како корумпирана партија, практично ги давате парите на државата на кратци. Не е дека ништо не е реализирано. Фамозното ветување од 500 евра плата се исполни, ама само на хартија, бидејќи просечната плата достигна над 30.000 денари, но парите ги изеде инфлацијата. Се реализираше и делумното ветување за гарантирана минимална помош. Ја воведоа и никогаш не ја зголемија без разлика на тоа колку растат трошоците за живот, а опфатот на луѓе кои земаат социјална помош не се прошири. Меѓутоа проблемот е што после тоа не се продолжи по истиот курс, односно таа социјална помош што се зголеми тогаш, не продолжи да се зголемува, туку се застана во тоа зголемување, не се прошири опфатот. Практично истите оние луѓе кои што земаа социјална помош и претходно, остана да ја земат социјалната помош. Идејата беше да се прошири опфатот. Бранимир Јовановиќ ја напушти владата по 2 години и замина во Австрија во Виенскиот економски институт. Вели дека СДСМ и ДУИ ги погазија и ветувањата за даночната реформа, за враќање на украдените пари, за зголемување на платите во јавниот сектор.